Евиденцијата на издадените дозволи, концесии и согласности за води од Министерството за животна средина се достапни на една дигитална платформа. Водната книга ќе овозможи граѓаните да откриваат фирми кои незаконски користат или спуштаат во вода или пак ископуваат песок, чакал и камен од реките и езерата. Податоците треба да помогнат и за носење одржливи политики и мерки за заштита на водните тела. Ке придонесе за транспарентност и учество на јавноста во донесувањето на одлуките во областа на водите и ке се возможи сите релативни податоци од водната книга да бидат јавно и лесно достани за сите засегнати страни. За да имаме сеопфатен преглед на статусот на водите, законот за водите утврдува дека треба да има и систематско следење на површинските и на подземните води. За таа цел Министерство ќе го донесе правилникот на методологијата за мониторинг на површинските водни тела. Од академската фила вела дека со правилникот за методологијата се пропишува начинот на мониторингот и оценката за еколошкиот и хемискиот статус и квантитетот на водите, но потребен е човечки капацитет за континуирано следење на состојбата. Треба да се зголеми човечкиот капацитет, односно да се вработат повеќе луѓе кои би биле обучени од нас и истите континуирано да ја следат состојбата. Се надевам дека ќе продолжиме со истото темпо и по завршувањето на кампањата. Во минатото голем број од истражувањата се направени за различни намени. Резултатите од студиите не се систематски собрани и ажурирани. Следењето на водите треба да биде систематско, редовно и организирано. За подобро управување со водите е потребен кадар и во секторот за води во Министерството, но и повеќе обуки. Секи биде успешно ако имаме на вистина поголем број на луѓе, ако бидеме ние како позиционирани како структура која го заслужува тоа согласно законот за води. Значи, постоење на агенција, постоење на некоја институција која ќе треба да ги задоволи рамките на имплементација на законот е необходна. Дигиталната водна книга и стандардизираниот мониторинг треба да бидат база на ресорното министерство за водење одржлива политика за водите. Евиденцијата на водните дозволи и податоците од постојан мониторинг треба да помогнат да се утврдат притисоците врз водните тела, да се утврди потеклото на загадувањето и да се проектираат соодветни управни мерки во однос на квалитетот на водите. Дигиталната водна книга и методологијата за мониторинг на водните тела се изработени во рамките на кампањата Разбистри се.